Денес подпишуваме договор за соработка, кој што се базира на предходни некои комуникации и веќе вклученост на наши професори во некои нивни активности, така да верувам дека во наредниот период сите оние повици кои што ќе следуваат од Америчка амбасада ќе бидат споделени, објаснети и ќе бидат вклучени наши професори и студенти во тие повици. Понатаму ќе разговараме и за можни некои заеднички соработки за некои нови проекти. А сето тоа нели со цел да можеме да вклучиме поголем број и на професори и на студенти. А имаме професори кои што биле дел од Дугада, кои што живеат и работат моментално во Америка, исто така ќе гледаме и да воспоставиме подобра комуникација со нив и тие да се вклучат за да може да го искористиме нивното развиено знање, нивната експертиза од нивните области. Првично ќе дефинираме кои повици ќе ги следиме, а понатаму идејата ќе треба да потекнува и од организацијата, и од професорите, но тука постојат, може да ги кажат повеќе од амбасадата, информациите за повиците кои се моментално активни, како Fulbright стипендиите и за вработени и за студенти. Ние сме Македонско-Американска алумни асоциација, која што е организација во која членуваат алумнисти од програми на владата на Соединетите Американски држави, кои што се однесуваат претежно на едукација и стручно усовршување. Во нашето членство доминираат и во голем број се луѓе кои што се од академскиот свет, значи од универзитетите во нашата земја, и затоа денеска со подпишувањето на меморандум за соработка со Универзитетот Гоце Делчев од Штип, очекуваме интересот и апликациите од страна на академскиот кадар и студентите од овој универзитет да се зголемат. Зборувам за апликации за учество на програмите кои што одат преку амбасадата на Соединетите Американски држави во нашата земја. Секако, освен на ова поле, ние можеме да соработуваме и на голем број на проекти и на отворени повици кои што се достапни и се однесуваат на ваков тип на организации. Така што верувам дека со подпишување на денешниот меморандум, иницијативите и од двете страни ќе се зголемат и во иднина ќе може да зборуваме за резултати од реализирани проекти. Денеска е огромен чекор напред за поблиска соработка помеѓу Универзитетот Гоце Делчев и Македонско-Американска алумни асоцијата, исто така и една подобра можност за да ги известиме, да ги информираме сите студенти и професори кои студираат или работат во Универзитетот Гоце Делчев за можностите за програмите што ги нуди Американската амбасада. Ако треба да додавам, значи би рекол дека во моментов има две програми, односно три се, па две се вклучени баш во образованието, значи Fulbright студент програмата, која им овозможува на сите студенти да одат на постле дипломски студии во Соединетите Американски држави, и Fulbright Scholar програмата, која нуди после докторски студии, односно постдокторски студии за истражување. Таа програма им овозможува на академскиот кадар на Универзитетот Гоце Делчев и на сите други универзитети во нашата држава да одат да обават истражување на различни теми на области на кои што на нив им интересира. Исто така имат и можност и да предават во универзитетите кај што тие ќе бидат гостини или какви да што ќе обават тоа истражување. Имаме договор со владата на Република Северна Македонија, значи поточно со Министерството за образование и наука, кое што донира 150 000 долари годишно за Fulbright програмата, за да им се овозможи на студенти да одат на последипломски студии, односно магистерски студии. Ние сакаме секогаш областта да биде во тие долови кај што има повеќе потреба нашата држава, значи технички, технолошките науки, IT и така натака, но на крај на денот секогаш се одлучува тоа што се вика транспарентно и најдобриот студент, без разлика од која област е, тој или таа добива стипендијата. Инаку фокусот или договорот со и со владата и тоа што ние се стремиме повеќе е да биде во областта на техничко-технолошките науки. Но сепак, ако имаме еден студент од економски или правни науки кој е многу подобар од студентите кои е од тие области што ги спомнав, значи сепак ќе оди тој што е најдобар. Не можеме да исечеме, да кажеме дека без разлика дека ти си најдобар, него ќе биде овој студент. Конкурсите се објавени за сите кандидати, за сите студенти од сите можни области. Нема одреден поле на студирање само ова или само тоа. Со тоа што, пак, како што кажав, значи, секогаш само најдобрите. Овие што ги гледате колегите, Верица и другите, па гледам дека и од ваши новинари, се алумни кои биле во Америка. И вие може да ги прашате нив дека селекцијата, нивното селектирање за одна овие програми, биле секогаш најдобрите. Интересот е добар, но ако ме прашувате мене лично, никогаш не сум задоволен
потполно, бидејќи договорот и со владата на Сатније, ако ние имаме многу повеќе заинтересирани, секогаш таа бројка може да биде и поголема. Во моментов, значи, ние нудиме 6 стипендии за постдипломски студии, значи за магистерски студии, со тоа што во ова област може да аплицирате и студенти кои ги имат запишано последдипломските студии, например, во Универзитетот Гоце Делчев, или докторските студии, па сака да обават истражување на нивната магистерска или докторска. Значи, не само целосни магистерски студии, но исто така и истражување на нивната магистерска или докторска тема, тоа што како се договориле со нивните ментори. Fulbright Scholar програмата испраќаме секоја година по тројца професори кои аплицираат. Ако вие мислите дека ова бројка е мала, и јас се согласувам дека е мала, но во споредба со тоа која е заинтересираноста, мислам дека сегашната бројка е повеќе од задоволителна. Пред вас и пред медиумите, пред сите, викам дека ако интересот е многу поголем, значи и бројката на можните стипендии дефинитивно ќе биде многу поголема, бидејќи интересот на амбасадата секогаш е да испратиме што е можно повеќе студенти и професори во САД за да истегнат со искуството, односно образованието и се што нуди американскиот образовен систем.